Господине Груевски, тука сме собрани да протестираме мирно, иако што е пријавен протестот, како што налага законот, вие не спречите со вашиот кабинет. Не е прв пат, туку неколку пати не спречите, иако е загарантирано право да протестираме на демократски начин. Ве повикувам за да се уверите, ве повикувам и вас како медиуми да гледате дека сѐ е регуларно и конфирмирано. Ова што се случува во Македонија, бидете уверени дека им оставите лошо наследство на сите граѓани и на Македонците. Затоа што во иднина судот можеби и против вас ќе работи со измислени докази и со заштитни сведоци. Верувајте дека заштитни сведоци многу ќе најдеме, и тоа многу блиски, за да некој биде или полицаец, или судија, или секој ќе биде регрутиран како заштитен сведок. Немојте да се впуштите со, како да кажам, корумпиран суд, со суд кој работи под диктат, со суд кој не е, si i thonë me shqip, jo, да, со суд кој не е независен. Ви благодарам што вие како медиуми доаѓавте и сами се уверивте дека ние регуларно сме го пријавиле, али сме спречени да протестираме онака како што е редот. Ви благодарам. Има многу што да се каже, но ете, од емоции, од така. Да, демонстрациите беа пријавени од Чаирчанка до пред владата. Ние сме спречени, но нека мислат тие. Еден ден ќе биде вака од другата страна. Така да знаете. Ние сме сериозни граѓани и се бориме за нашите права. Тука не сме дојдени да браниме криминалци или луѓе кои се против законот. Тука сме дојдени да протестираме за луѓе кои што се обвинети од самиот ден и сега само се глумеше дека се судат, на крај се донесе судска одлука онака како што беше првиот ден објавена.